Албанската опозиција бара мултиетнички тимови да го спроведуваат пописот. Тие сметаат дека треба да бидат вклучени во првата фаза од работните групи кои го работат предлог законот. Станува збор за комплексен процес кој треба да биде кредибилен и доверлив. Работните тела, експертите кои ќе се регистрираат треба да бидат мултиетнички, бидејќи се работи за осетлив процес кој пред неколку години не успеа, велат за Канал 5 од Алијанса за албанците. Со сличен став се и од партијата БЕСА. Според директорот за статистика Апостол Симовски, нема потреба да се создава недоверба меѓу населението, а за вклучување на повеќе луѓе потребни се и поголем број на ресурси. Ваквиот предлог апсолутно нема потреба да се вградува во пописната организација, со оглед на тоа што изискува прво исклучително голем број на луѓе ангажирани во пописот, што чини многу повеќе средства отколку на ваков начин како што го замисливте. Втора работа, се ствара дополнителна недоверба, бидејќи фактички тоа би значило дека немаме доверба кон едниот пописувач, па ќе ставиме друга етничка заедница за да го наблюдува првиот како го спроведува пописот, што е надвор од памет. Според Симовски, попишувањето на минатиот попис каде имаше мултиетнички тимови не донесе резултати. Наблюдување на процесот ќе има. Ќе има и тоа од Европската унија ќе биде. Значи ќе има човек, бидејќи работиме со, повторно кажувам, со користење на техника. Веднаш се трансферираат податоците во централната база. Човек од овде може да го следи секој чекор на секој попишувач и се што ќе внесе натре. Значи, апсолутно нема потреба наблюдување на терен, бидејќи се што се работи може да се контролира од едно место. Директорот на Заводот за статистика е задоволен како тече пробниот попис кој почна на почетокот на месецот, а ќе трае до крајот на јуни.